Расте интересот за трета доза вакцина. Проблем е како граѓаните да се убедат да се вакцинираат по прв пат. Без малку во сите вакцинални пунктови во регионот, бројот на оние кои се вакцинираат по трет пат е најмалку тројно поголем од оние кои вакцина сакаат да примаат за прв пат. Овие неколку дена интересот за примање на трета доза е голем и бројот на пациенти кои примаат трета доза е меѓу 250 и 350 дневно. Интересот за прва доза е намален и најголем процент од пациентите кои доаѓаат се за примање на трета доза. Идентична е и состојбата и во Кочани. Во тек е вакцинација и ревакцинација на населението во Кочани. До денес имаме вакцинирано со трета доза некаде околу 180 пациенти и со прва доза ни се вакцинирани околу 20 пациенти. Интересот за трета доза е многу поголем наспрема интересот за прва доза. Според последните информации од Министерството за здравство, опфатот со вакцинација со една доза вакцина на полнолетната популација е 57%, а со две дози опфатени се 46% од граѓаните над 18 години. Заклучно со 26 октомври 2021 година, вкупно се вакцинирани 802 705 граѓани. Ревакцинирани се 772 424, а трета доза примиле 20 119 граѓани. 54% од граѓаните над 40-годишна возраст се ревакцинирани, а 33% од популацијата од 18 до 39 години примиле барем една доза вакцина.